со донација во износ од 80.000 долари од компанијата Филип Морис Тутунски комбинат Прилеп се реализираше проект со кој во целост беа реконструирани, реновирани, обновени двата кабинети во кои се реализира практичната настава од електротехничката струка, и тоа од градежен дел активности со промена на врати, подови со ламинати, електричната инсталација, зидовите, поставувањето на штедливи светлосни панели со кои се придонесува за енергетската ефикасност, потоа комплетно опремување со инвентар, и тоа работни пултови со соодветна апаратура, инструменти, уреди кои им се неопходни на учениците за да ја реализираат практичната настава во целост. Уште повеќе, во еден од кабинетите се реализираше, се направи макета на живеалиште, дом, каде што учениците ќе изучуваат како во секој еден дом треба да се поставува електричната инсталација. Со средствата од оваа донација се овозможи уште други два кабинети во кои се реализира и теоретски предмети од наставата на учениците, да се изврши и нивно реновирање, возобновување, да добијат нов лик. Посебно би го споменала тука и кабинетот за информатика и програмирање, каде што компанијата донираше и комплетно нова компјутерска опрема. Со тоа во многу голем степен се зголеми квалитетот на условите во кои се реализира наставата, со што за учениците им се даваат подобри можности. Понатаму, оваа година, овој проект од самиот почеток беше уште иницијатива и да се приклучи локалната самоуправа со свој придонес, поздравувајќи ја оваа иницијатива на компанијата, даде свој придонес со тоа што ни беа одобрени од страна на локалната самоуправа средства со кои се започна и сега е веќе во финална фаза проект за реконструкција на санитарните јазли во училиштето, и тоа во едно од крилата на училиштето, на сите три спрата. Ова нешто е голем захват, бидејќи во училиштето од 1992 година, од кога е почнато користењето на оваа училишна зграда, за санитарните јазли не се издвојувале никакви посебни средства или не се правеле никакви посебни реконструкции, така што сега ова навистина представува голема промена, со што во многу голема мера ќе се подобрат приликите, условите и од таа страна.